Почитувани присутни, дозволете ми најпрво, пред да се обратам со барањата на струмичките земјоделци, да го изјавам следното. Имено, откако вчера Сојузот на синдикати на земјоделски производители уредно го најави денешниот протест, сведоци сме од теренот на сума насилства, сума заканување врз земјоделците, врз вработени во институциите, така да морам да го потенцирам и следното. И покрај тие сите закани, и покрај сите уценувања, еве сведоци сме на теренот дека земјоделците излегоа да го дадат својот глас. Денес, ние тутунарите, градинарите и жителите од поплавените подрачја во Струмичкиот регион, излеговме на јавен протест на кој што сакаме јавно да го искажеме нашето незадоволство од работата на Министерството за земјоделство. Имено, ова министерство сѐ уште е глуво на сите наши укажувања и алармирања за катастрофалната состојба во македонското земјоделство, а посебно со откупот на тутунот. Тутунот оваа година се откупува по мизерна цена, но дополнителен проблем претставува и намалената динамика на откуп на откупните компании, што ни дава за право дека оваа година нема во целост да се откупи целокупната реколта на тутун. Денес, исто така излеговме на протести и против владата, која веќе цела година на лаже дека ќе ги добиеме парите кои ни следуваат како оштета од ланските поплави. Од извршените проценки за штети од поплавите, само дел на партиски војници на оваа власт добија обештетување, додека најголемиот дел од вистинските и оштетените земјоделци сѐ уште немаат ниту денар добиено оштета. Затоа од Министерството за земјоделство бараме, прво, проценка на тутунот да биде реална, според реалниот квалитет на тутунот. Второ, министерот за земјоделство јавно да излезе и да застане на страна на тутунарите и да гарантира дека тутунот од оваа реколта ќе се откупи до последен килограм. Трето, апелираме откупните компании да ја забрзаат динамиката на откуп на тутун, бидејќи тутунарите се без пари, сиромашни и изнемошени, а со секој поминат ден нивниот тутун губи на квалитет. Четврто, да не се манипулира со самите тутунари и да започне откупот на целиот род, вклучувајќи го и тутунот од првата и втората берба. Покрај тоа, од оваа влада бараме и неодложно да ги исплати парите на сите земјоделци на кои им е нанесена штета од поплавите во февруари минатата година. Почитувани, земјоделците не можат повеќе да го толерираат ваквото однесување на оваа влада и на Министерството за земјоделство, бидејќи токму сега најнеопходни им се парите за да можат да проживеат и да вложат за наредната реколта.